Сакам да се осигураме дека во процесот на донесување на одлуки ќе бидат вклучени сите оние чие што иднина зависи од начинот и правецот на развој на нашиот универзитет. Тоа значи дека треба да ја слушнеме мудроста на искуството, меѓутоа и храброста и визијата на младоста. Би сакала да видам јасност во нашата заедничка визија за долгорочниот развој на нашиот универзитет. Меѓутоа, во исто време, една проактивност, една одговорност кај одделните факултети, бидејќи секој од нив си има своја уникатност, своји предизвици, меѓутоа и своји потреби. Или да донесеме, што е најбитно, еден институционален оперативен план преку идентификација на клучни приоритети на сите факултети и да се понудат решенија како еден консензус на УГД во наредните години. Второ, треба да бидеме генерално промотори на нашиот универзитет во светот и на тој начин да ја зајакнеме нашата соработка, нашата признаеност, меѓутоа и препознатливост дома и надвор, да ги јакнеме нашите партнерства на интернационализација и да имаме еден широк спектар на истражувачки области и академски програми, за да имаме многу поголема видливост и препознатливост, а нашата канцеларија за меѓународни и меѓународна соработка треба да покаже една поголема гостопримливост при уписот на нашите идни студенти од странство. Нашиот универзитет е препознаен како пионер, како промотор на воведување и следење на новите дигитални решенија уште од самиот почеток и сите алатки кои што се врзани со е-учење како една голема предност која што ја користат нашите студенти. Студентите треба и понатака да бидат на некој начин нивната работа да биде олеснета. Универзитетот и понатака мора да продолжи да го надградува и проширува овој систем, следејќи ги најновите трендови. Тоа значи дека во овој систем треба на еднаков начин да бидат вклучени и вториот и третиот циклус, така да сите студенти на некој начин да во нивниот начин на студирање имаат ова алатка како една секојдневност. Според трендот на опаѓање на бројот на запишани средношколци, што е реалност кај нас, нашиот универзитет сепак може да каже дека има една задоволителна бројка на студенти. Меѓутоа, нашиот предизвик во иднина би била една порамноправна дистрибуција, односно распределување и присутност на студентите на сите факултети. Овој предизвик ние треба да го пресретнеме, а не да се чекаме да се случи, па потоа на него да реагираме. Нашата задача е нашите студиски програми од сите циклуси на студирање да одговорат на реалните потреби на пазарот на трудот, нашите студенти да знаат дека по нивното завршување ќе имаат една конкурентност на пазарот на трудот. Дополнително, преку зајакнување на меѓународната препознаеност, ќе привлечеме и голем број на студенти од регионот и пошироко. Треба да изградиме еден свет кој што ќе одговара на потребите на студентите и кој што на некој начин ќе им даде сигурност во иднината. Јас предлагам да работиме интензивно на создавање на една стратегија на запишување на студенти на почетокот на учебната година. Тоа значи дека главен параметар ќе ни биде бројот на запишани студенти и дека веднаш треба да направиме стратегија како ќе се однесуваме и што ќе правиме за наредната учебна година. Предлагам да тоа биде преку зголемување на интересот и побарувањето на студиските програми или пак на некој начин ревизија на предметните програми преку нивната апликативност, преку подобрување на условите и начинот на нивната реализација. Потоа треба да ја зголемиме довербата кај студентите. На тој начин ќе имаме еден посоодветен однос, треба да ја зголемиме мотивираноста на наставниците и поголема препознатливост на квалитетот, да имаме една добра промоција и на најдобрите студенти и да инвестираме во нив, бидејќи тоа се враќа сепак на крај и треба да работиме на еден поиндивидуален пристап на наставниците према студентите како еден битен фактор за нивна мотивација. Нашиот универзитет како државен универзитет, главното финансирање го има преку јавното финансирање и преку државниот буџет.
Основно е да преку исполнување на сите законски обврски кои што ги имаме, да се осигураме дека во наредниот период ќе имаме зголемување на овие финансиски средства. Меѓутоа, треба да работиме и на зголемување на делот на самофинансирање, кој што во главно ќе ни овозможи и ќе ни гарантира една диверзификација на финансиите, што значи една зголемена стабилност, една сигурност, една предвидливост и во слобода на некој начин. Предлагам да тоа може да се постигне на неколку начини. Прво, треба да формираме веднаш фондови универзитетски за развој на наставниот процес, за развој на научно-истражувачката работа, за апликативната дејност, за барање, односно фондови за развој на млади кадри кои што се наоѓаат на универзитетот. Од друга страна, треба да направиме една брза, на некој начин, мобилизација на сите интелектуални ресурси што ги имаме на универзитетот, а ги имаме, преку вклучување на европските развојни програми, во грантовите кои што ги даваат европските програми, преку една билатерална соработка со развиените земји и всушност на тој начин да бараме поддршка посебно во делот на инфраструктурните инвестиции, експертизи за поефикасно работење и вклучување во заеднички проекти, како и нешто што е многу битно, соработка со бизнис заедницата и сите апликативни дејности надвор од неја. Треба да се вклучиме многу брзо во здравствената дејност, директно или индиректно преку одредени услужни дејности кои што можеме да ги реализираме. Треба да даваме многу поголем број на експертски мислења како начин на препознатливост и финансирање, како и една интензивна, зголемена соработка со локалните власти преку креирање на една заедничка програма за развој и взаемна помош во зависност од потребите на граѓаните, од потребите на студентите и вработените на универзитетот. На крај, од големо значење е развој на инфраструктурата на универзитетот. Затоа големите инфраструктурни инвестиции треба да ги реализираме преку инвестициски проекти, кои што треба да бидат финансирани од државата и од надвор, и на тој начин всушност ќе се осигураме дека тие и на време ќе бидат и успешно реализирани. Студентите главно бараат добро образование, студентите бараат добри услови за студирање, студентите бараат соодветни програми кои што ќе ги следат трендовите на пазарот на трудот. Накратко, тие секој треба да знаат дека се тие единствената и главната цел на универзитетите, дека тие се главен предизвик на универзитетот и дека на крај се и нивната гордост. Како ќе се направи баланс меѓу квантитет и квалитет? Јас предлагам неколку начини, и тоа прво. Треба да се подигне квалитетот на образованието на универзитетот и тоа да биде главен параметар за привлекување на бројот на студенти преку систем на рамноправен пристап до ресурсите кои што ги поседува универзитетот, една професионална и одговорна администрација и пред се одговорна информатичка поддршка со континуирана и квалитетна достапност до сите. Принципот на солидарност и транспарентност во интегралниот систем на самиот универзитет треба да биде препознатлива во сите сегменти, од финансирање до користење на заеднички ресурси, заедничка инфраструктура во реализација на наставата и во научно-истражувачката работа. Треба да имаме развој на соодветни студиски програми кои што ќе ни одговарат на потребите на општеството, и тоа на сите три циклуси на студии, и посебно да обрнеме внимание на оние засегнати сектори во општеството, да правиме програми кои што ќе го подигнат нивниот развој. Потоа треба да реално мора да работиме малку на зголемување на продуктивноста и кај професорите, и една нивна трансформација од она основна која што ја има како изворна знаење, трансформација во улога на двигател, на промотор и еден филтер на студентите кои што понатака ќе ги потикнува да учат на соодветен начин, да истражуваат и всушност да ги совладуваат главните вештини кои што после ќе им требаат во работењето. Uh,
Контактот со студентите треба да биде многу подиректен, достапноста секогаш присутна и треба да се прилагодуваме на принципите на современото живење и потребите на студентите. Студентите се секогаш една основна цел, еден предизвик и на крај белек за она што се случува на универзитетот. Ќе работам на имплементација на современите методи на комуникација во високото образование, можноста студентите да работат во помали групи и активно да бидат вклучени во научно-истражувачката и апликативната дејност. На ваков начин, полека ќе се создават услови да тие можат и да се самофинансираат делумно за време на нивното образование, а на некој начин и да бидат препознаени во идните работни места. Тука посебен сегмент сакам да, тука сакам да потенцирам дека треба да внимаваме и треба да се обратиме и во групата на привлекување на студенти од ранливите категории или оние кои што се во одреден тип на специфична категорија, бидејќи на таков начин мислам дека ќе постигнеме исто така една многу голема препознатливост. Голем напор ќе направам и во зголемување на интернационализацијата и видливоста за да можеме да привлекуваме квалитетни странски студенти. Ќе се обидам да се ангажирам максимално во делот на континуираната обука на професорите, на целокупниот универзитетски кадар за подобрување на нивните вештини и на тој начин всушност подигнување на квалитетот на нивното работење. Сакам да кажам дека ќе бидам постојано тука за нашите професори, бидејќи преку нивниот развој, со годините на студирање, тие всушност стануваат прозорец низ кој што студентите го гледаат светот. Од друга страна, приказната која што нашите студенти кои што сега студираат тука, ќе ја раскажат и таа ќе биде вистина за нашиот универзитет, кој што ќе ја слушнат и јас искрено се надевам засакаат идните студенти. Три години во живење на еден универзитет е многу краток период. Меѓутоа, во случајот на универзитетот Гоце Делчев, кој што уште од самото свое постоење наметна едни други стандарди, една друга брзина на развој, очекувам дека своето полнолетство ќе го дочека како зрел, како интегриран, како сериозен, препознатлив универзитет, силен и отпорен на сите промени на современото општество, кое што во најголем број случаеви не можеме да ги предвидиме, меѓутоа јас верувам и сигурна сум дека заедно ќе ги пребродиме. Го гледам универзитетот после 3 години како еден сериозен, како еден универзитет кој што во себе ќе содржи препознатливи факултети и академии, различни по своето работење и специфични, а сепак дел на една целина, солидарни и одговорни во користењето на заедничките ресурси, а самостојни во делот на користењето на придобивките на нивното работење. Место во кое што вработените ќе чувствуваат припадност, ќе бидат горди на афилацијата пред собственото име, ќе бидат достоинствени и ќе бидат професионални во работата. Времето поминато на работа ќе биде потреба и мерка за нивната активност, а не само една административна обврска. Го гледам како место во кое што студентите ќе го препознаат како место за дефинирање на нивната иднина, на место поврзано со нивната работа и живеење на еден или на друг начин. За домашните студенти треба всушност да биде место каде што ќе си ја препознаат својата иднина и ќе биде предизвик да си останат дома. За странските студенти и на домашните ќе треба да биде место каде што ќе стекнат знаења и вештини и ќе можат многу лесно да ги отворат вратите на врвните светски институции. И едните и другите се надевам дека ќе бидат среќни со својот избор, ќе бидат квалитетни, ќе бидат компетентни, ќе бидат препознатливи и горди на тоа од каде потекнуваат.